Јагуар тивко ја одбележа својата 90-та годишнина. Точно пред толку време се појави првиот автомобил кој го носеше славното име, производ на компанијата SS Cars. Таа настана откако двајцата партнери, Вилијам Лајонс и Вилијам Волмсли, кои имаа бизнис за производство на приколки за моторцикли и автомобилски каросерии, се разделија. Заради очигледни причини, после Втората светска војна нејзиното име беше променето, но идејата која ги водеше остана иста, да се понуди најдоброто што британската автомобилска индустрија може да го направи. Истото се случува и денес, во пауза меѓу она што било и она што ќе биде. Одбележан со средба на првиот Јагуар во историјата и концептот што ќе ја дефинира иднината на марката, јубилеот беше засенет со неочекувана вест. Главниот дизајнер, Гери Мегаверн, беше избркан од работа. Од Jaguar Land Rover, каде тој беше и член на управниот одбор, нема никакви коментари ниту образложенија за оваа ненадејна ситуација. Голема недоумица е како тоа ќе влијае на луксузниот Grand Tourer, кој идната година ќе произлезе од електричниот концепт Type 00, чиј креатор е токму Мегаверн.